Многу емоции, дури и солзи кај оние што вчера дојдоа во леринското село Овчарани на прославата на религиозниот и националниот празник Свети Илија, Илинден. Тврдењето на грчкиот премиер Караманлис дека во Грција немало и нема Македонци беше демантирано од страна на грчките граѓани, најголем дел од нив со македонско етничко потекло, кои што дојдоа да уживаат во македонските ора и песни. „Македонско девојче“, „Бисер балкански“, „Македонија цела да“ и други македонски народни песни беа на репертоарот на прославата. Колку е силно македонското чувство во Овчарани, во Леринско и во сите места во Грција каде што живеат Македонци, можеше да се види по начинот на кој што течеше забавата во Овчарани. Додека на изведбата на грчките културно-уметнички друштва речиси никој не играше, атмосферата се загреа кога се слушна македонскиот мелос. Не е лесно да се биде Македонец во Грција, но ние немаме избор. Мора да бидеме тоа што сме, велат Македонците од Солун, од Серес и од другите места во Грција кои дојдоа на Свети Илија во Овчарани. По цел свет сите така велат. Во Грција се нападна, не може Македонци да нема. Има Македонци. А, гледате тука што станува. За мене може да кажам срамота за Грција, што не познава за Македонија. Ниту Македонци има, ниту ништо. Кај нема Македонци? Јас живеам во Солун, има многу народ, не ни познава. Нема Македонци. И кај нема, што сум јас? Од кај паднаме ние? Од горе, од небото. Тоа од дедо прадедо живееме ние. Освен зајакнатото полициско обезбедување на приодите кон селото и внатре во него, но не во близина на местото на прославата, не беа забележани посериозни инциденти. Неколку помали групи блиски на фашистичката организација Хриси Авги или Златна зора, која е финансирана од грчката влада, се обиделе да влезат и да предизвикаат инциденти, но тие биле навреме изолирани и отстранети од страна на грчките власти, кои сепак прифатија барем еден дел од барањето на Македонија, Грција да не дозволи напади на Македонците во оваа земја.